Со насмевки и раздвижено, различни генерации подпевнувајќи ги новогодишните песни и останаа верни на традицијата да ја дочекаат новата година на градскиот плоштад. И покрај фактот дека годинава немаше организиран пречек поради пандемијата. Задолжително селфи кое треба да не подсети дека имаме право на малку радост во овие тешки времиња. Додека граѓаните се подготвуваа за дочекот на новата година и улиците полека се испразнуваа за да се испрати старата година која не беше нималку лесна, во исто време пред полициската станица Центар со оперативен план беа дадени насоките за како да се действува на терен во текот на ноќта. Со обиколки низ центарот на градот, полицијата ги проверуваше угостителските објекти за потоа да ја продолжат контролата и кон градскиот плоштад. Патрулите и понатаму вршат контроли на терен, вршат обиколки и во текот на целата вечер ќе бидат преземени мерки, особено во делот на организирање на забави во стамбени објекти, каде што има групирање. Во постојана комуникација сме и со основното јавно обвинителство, ќе се преземат мерки преку целата вечер и сите прекршители на законот ќе бидат казнати. Сепак морам да забележам дека има групирање на повеќе од четворица на плоштадот од ова што го гледаме. Во моментов полициски службеници се пуштени на плоштадот, има добиено задачи, преземаат мерки за санкционирање на сите лица кои не ги почитуваат одредбите од Закон за заштита на населението од заразни болести, а тоа е носење на заштитна маска и групирање на повеќе од 4 лица. И екипите на Државниот пазарен инспекторат беа на терен цела ноќ со своите колеги од МВР. За нив, најлудата ноќ сепак започна со координација на тимовите кои ги добија насоките каде да ги продолжат своите проверки. Се потрудивме максимално во овој цел период од март па навака да ја објасниме ситуацијата дека е алармантна по однос на здравјето на целото население и дека почитувањето на протоколите и почитувањето на Закон за заштита на населението од заразни болести е многу битна. Ние сме на терен цела ноќ. Ние ќе бидеме на терен и утре, и задутре, и секој ден, се додека не се смири целата ситуација и не ни биде здравјето на прво ниво. Во меѓувреме, доктор Билјана Петерска за време на новогодишната ноќ беше со своите пациенти и медицинскиот персонал на инфективната клиника. За неа и оваа ноќ беше работна. Бројните огномети беа единствените кои ја нарушуваат тишината во клиничкиот центар. И медицинскиот персонал, и пациентите и војската на влезот со една желба да ја добијат битката со COVID-19. Можам да кажам дека како и до сега, COVID не донесе доста пациенти пред нашата амбуланта, така беше и оваа вечер. Имаме доста пациенти, клиниката постојано прима нови пациенти за хоспитализација и за лекување. Секоја професија има своји предизвици и моменти во кои се преиспитувате дали сте го направиле вистинскиот избор и многу нешто за кои знаете дека мора да се откажете. И во оваа новогодишна ноќ, нашите соговорници ја немаат дилемата за изборот на својата професија. Ние ја одбравме оваа професија и спремни сме со тоа да се бориме. Нашата цел е да ги лекуваме пациентите, да им помагаме колку што можеме повеќе. Јас пред се би сакала да им посакам во новата 2021 да има здравје, среќа, радост и новогодишните и божикните празници да ги поминат во кругот на своето семејство, почитувајќи ги мерките со цел да се заштитиме себе си и нашите најблиски. Искрено да ви кажам, како дел од еден тим, од една државна институција која што се грижи за здравјето на населението, јас сум горда што сум сега надвор. Заедно со моите колеги, бидејќи ние сепак се грижиме за здравјето на населението. Па ние сме го прифатиле овој повик, не сакам. Многу мина ќе речат секоја планина со својата тежина. Сепак, во овие мигови е најважно сите заедно да ја победиме битката со вирусот COVID-19. Поради кој како светот да запре, да си помогнеме взаемно за тежините да бидат минато, велат нашите соговорници.